Благодарам. Одговорот е очекуван и добро е дополнителниот заменик министер да знае дека и неколку наврати претходно е истиот амандман поднесуван и добиван е истиот одговор. Фактичката состојба кај мене во општина Неготино е дека во делот на инфраструктурната градба, а посебно во делот на населените места кои што се спомнати, изостанува инфраструктурна градба и е насушна потреба за моите сограѓани од горе спомнатите места да се почувствуваат како граѓани од прв ред. Исто така, сметам дека инвестирањето во инфраструктура, поготово асфалтирањето на улици, ќе има бенефит не само за моите сограѓани, него и за локалната самоуправа, значи Неготино, општина Неготино, меѓутоа и за Република Македонија. Потребата од урбанистички план, проектирање, сообраќаен проект, се надевам дека во некое идно време ќе биде завршено, за да може да се прејде и во реализација еден ден, здравје Боже, да можат и моите сограѓани да уживаат во бенефитите. Ви благодарам. Ви благодарам.